Predstavljate divo meso koja po svojata premijerna izvedba ne samo što je vuzbudi skopskata teatarska publika tu koji ginatera kritičarite kako nikogaš dosega da bidat istomisleni vo svojite ocenki, dožive, kako što je poznato, vistinski triumf na godinešnovo sterijno pozorje, osvojujeki 6 sterijni nagradi, jedna na kritikata i 2 mladinski nagradi. Авторот на Диво месо Горан Стефановски годинава ја доби наградата за најдобар драмски текст и повторпат ја доби наградата за млад драмски творец. Горан, дали ве возбуди оваа награда? Навистина ми е страшно мило што ја добивме, што јас ја добив таа награда, што сите ја добивме тие награди кои ги добивме. Од проста причина што тоа значи дека нешто кое се работело функционира, дека тоа има некаква смисла, дека патот по кој сме тргнале, нешто значи и има некакви, дава некакви резултати. Тоа би било тој. Добро, каде лежат инспирациите на Диво месо? Па обично кога некој прашува каде е инспирацијата, се мисли која е била идејата која е покренала сета работа. Нели? Меѓутоа, јас не верувам дека од идеја може да се направи драмски текст. Од идеја може да се напише лирска песна, или да се напише трактат теоретски. Меѓутоа, многу тешко може да се напише драмски текст. За трански секс е пред се ми се чини неопходна приказна, и тоа цврста, железна приказна, нели? Која потоа може зависно од потребите, зависно од афинитетите, зависно од пристапите теоретски, нели, да се обликува како сакаш. Меѓутоа, не можеш да почнеш од идеја па да кажеш сега ќе пишувам текст за Диво месо, нели? Ќе пишувам текст за нешто кое овај стои на пат на човековото ослободување, воздигнување до самиот себе и така натаму. Не се трга така. Се трга секогаш обратниот процес е неопходен. Така да каде беше мојата инспирација? Повеќе би зборел каде беше мојата потреба да напишам таков текст. А тоа е едноставно што после Јане Задрогас, нели, и после телевизиските работи кои ги пишував, сакав да напишам нов драмски текст, затоа што театарот превосходно ме интересира. И едноставно седнав па смислив приказна. Приказната на Диво месо, која, мислам, така е смислив за да можам да ги накалемам сите своји акутни преокупации, нели, врз таа структура и да зборувам за некои работи кои ми се битни. Веќе спомнавте дека е тешко да се напише еден драмски текст. Од друга страна, многу често се говори за недостаток на драмски текстови и тоа особено од современи наши автори. Веројатно лежи во тоа што е тешко се пишува драма, нели? Мислам дека Диво месо врзано со некои драмски традиции наши. Мислам, јас многу акутно, добро, Цепенков овде веќе не е присутен како што беше присутен во Јане Задрогас. Меѓутоа, Цепенковиот начин на размислување, во некоја, не знам која, во некоја стота варијанта, мислам дека се уште постои. Така да, исто онак како што Шелиго не може да се откачи од Цанкар. Јас не можам да се откачам од, не знам се, од Чернодрински, од Ристо Крле, нели? Тука сме, мислам, тоа е мојот круг. Апсолутно, мислам дека таа традиција треба добро да се апсолвира, добро да се проучи, без да знае каква е, мислам, нели? И да се види каде тука понатаму може да се премостуваат некакви релации. Што се однесува до стимулирањето на драмското творештво, постојат ли некои обиди од страна на театрите? Воопшто не е моје да пресудувам, мислам, едноставно не сум критичар и немам потреба да судам за некои ситуации, специјално не во оваа ситуација, нели? Меѓутоа, дека постојат акутни проблеми, постојат, мислам, на линија на драмско творештво, на линија воопшто на драмско функционирање, мислам, кај нас. Во таа смисла, многу ми е мило што толку добро поминавме на стерилно позорје, затоа што мислам дека, на страна од текстот, мислам, се случи не чудо, меѓутоа една не секојдневна мобилизација од драмскиот театар имаше околу овој текст, нели? Како на организационно ниво, така се разбира, многу позначајно на креативно ниво, мислам, ансамблот не само сакаше да го работи тоа, што е голема среќа, мислам, нели? Така да
sve mora se plati. Pišuvate li nešto momentno? Momentom razmislam za jedan nov tekst. Me interesira Piccolomini, onaj austrijski general što zaglavio u Skopje, ko zapravio u Skopje u 17. vek. Znači, povturno Skopje? Da, pa nemam. Kada je drugo bio odrugo? Ko zapravio u Skopje, sakal da je uništi Čumata, međutim, sam joj ne znam, da je već zarazen od Čumata, pa umrl, kaj je Kačanička klisir. E svega, mene Čumata ne mi interesira ona kamijevsko-sartrovska varijanta, na nekakva pohara. Tuk poveće, ne znam, interesirat nekoj matni, zaboraveni utrobi na istorijata, kada što sve je vozmožno, kada što može jednostavno se izvadi nekako meso pa da se frli na scenu. Znači, pak vraćanje u istorijata, zašto vi je to potrebno koga vi jeste čovjek na ova vreme? Pa mislim da ne samo što je potrebno, tako je neophodno i da se raboti za jedan mnogo jednostaven dramski princip. Mnogo je pojednostavno da se raboti so nekoj paraleli istorijski, zato što mnogo polesno se funkcionira, mnogo polesno se pišuva. Zato što znam ja što se slučava u momentu okolo mene, mislim, ja znam do određen stepen, međutim, ja ne znam, sve što ne sam ručal danas, ne sam završil svoj sebe, sve što sam vo fluid, vo flux sam postojeno. Tako da, mnogo je teško da se distanciraš malo od sebe, da se vidiš bez temperatura. A ako ne uspješ da se distanciraš, ako ne uspješ da se vidiš bez temperatura, ne možeš da razmislovaš dramski. Ti možeš da napišeš, ako si u napratost nekoj, možeš da napišeš dobra lirska pesma, što je teško možeš da napišeš drama. Treba da se sedne, pa da se turnat malo raboti, da se držat na distanca, za da se vidi što točno kaj njih funkcionira. Na godinešnju Vasterino pozorje, režiser od Slobodan Unkovski, ja dobivam rednata Sterina nagrada za režija na predstavata Divo meso. Nagradata mu je dodelena za istražuvanja na originalni scenski rešenija. Slobodan, koji momenti bea presudni koji vlijaje vrz vaše to formiranje kako režiser? Pa, nekoliko raboti sigurno od početak od koga najnapred počnem da se interesiram za teatar. Pišuvajki je sa Aljoša Rusi, jedna komedija što izvede ne teatar od kaktus, vo režije na Vlade Milčin, pa preko akademijata i natamu работата со Мирослав Белович во Југословенско драмско кадешто му бев асистент по долго време. Мислам дека работата што ја поминав во театарот, во Голтарите, во театарот Кесетиниките Голтарот, неверојатно снажно влијаеше врз моето формирање, особено некакво подлабоко навлегување во методот на Гротовски и воопшто бавејќи се со проблемите на глумата. А мислам дека секако најзначајно влијание изврши ова цела работа овде ка во драмскиот театар, каде што скоро е 10 години работам и каде што направив на 7-8 представи, во кои што мислам дека на некој начин некои работи што ги имав започнато на академијата и подоцна, успеав да ги формулирам и да им најдам една некаква сценска форма, така да кажам. За да се разбере поетиката и режисерската методологија на еден режисер, сметам дека е необходно да се чујат размислите и сваќањата на режисерот за тоа што е режија. Што според ваше мислење е режијата, односно можете ли да ни објасните феноменологијата на оваа уметност на модерното време? Знаете како, мислам дека со ова моје сепак скромно искуство што го имам, би било може би неодговорно да се зафаќам со некакво подетално објаснување на тој проблем, посебно на една феноменологијата. Меѓутоа мислам дека можам да ви објаснам за мене што значи, а тоа е на некој начин едно сваќање, еден поглед на светот, еден поглед на животот. На некој начин режијата не е нешто што се случува само додека траат пробите или во конечниот производ што е представа, туку режијата е нешто што е врзано со секојдневниот живот, со некаков поглед на свет, со некој од движења, од предмет на интерес, од, не знам, од книги, од филмови, од дружења, од, не знам, од контакти, од... На некој начин, една голема можност на сите што се бават со театарот, во театарот да проживеат некои работи што инако не би ги проживеале во некаков секојдневен живот. И мислам, еден добар вентил за решавање на некакви и внатрешни конфликти и на некој начин на изразување на некакви внатрешни состојби. Така да, за мене, мислам, може би ќе звучи вака прозаично, меѓутоа, за мене сепак е театарот еден начин на живење посебен, подрук од овој секојдневниот, па може би во тоа е некакво објаснување, не така да кажа.
Jedna predstava je uspešna, jedna predstava je dobra, samo ako ovaj site nizini elementi funkcionirat besprekorno vo nea. To znači da tu kad se vključeni mnogo luge, mnogo avtori, kažete ni koji se principite na ta delikatna soravotka vo kolektivno to teatarsko tvoreštvo? Da bi kažem, kada gledam jedna predstava, duri i moja, pa nekako sam začuden od toga kako se funkcionira, kako mnogo luge su različni interesi, su različni entuzijazam, su različni entuzijazam što ga ima odnos na jedna ista materija, su različni svakinje za mnogo problemi, uspeva da ih sojedi na cijeti napori da konačno da izlaze jedan rezultat. Nekako moj princip od ta cijela sorabotka je svekogaš da se site učesnici da se tretirat kako ravnopravni partneri. Od ne znam, od scenskite rabotnici, bez kojih što je nezamisliva jedna predstava, od site drugi tehničari do artistite, do sorabotnicite, do kostimografa, do scenografa. Na neki način mislim da je samo ovo jedna atmosfera na nekakvo zajemno počitovanje, ovo nekakva atmosfera na počitovanje, na tugi od trud, na tugi od ta ličnost, mislim da je može da se rodi jedna predstava. Zdravo, Andro. Kako si? Ne možeš porano da dojdem. Ne puštate. Bara vrske okolo tvojata rabata. Не грижи се, се ќе биде во ред. Овде чудно мириса. Старите се добро. Те поздравуваат, прати и храна и цигари. Морав да ги оставам на вратата, не грижи се. Ќе ти ги дадат. Знаеш што е ново? Вера е трудна. Реши да лежи, реши да го роди по секоја цена. Ете, ете ќе имаме и внуче. Симон го избрка од работа. Сигурно бил пијан, не сека да каже. Тој не е во Скопје, отиде на воена вежба. Постојано има некои вежби и воени маневри. Се плашам еден ден да не ме соберат и мене. Верувам дека ќе те пуштат за некој ден. Pa će odime na džačka plaža na banjanje. Što veliš, ništa ne te razbiram. Ke odime v logor. Ja co je so mene. Te pozdravova, veli da ne mu se lutiš. Pod pragot od vleznata vrat imam su krijeno revolver i iljada letoci. Zemi gi i odnesi gi kaj komšijata Mile. Pozdravi gi starite. I Verče. I Simon kupki se vrati. Moram da izdržam. Moram da izdržam do kraja. Ja si imam progoteno vlakno, moram da go isplukam. Pula. Naskoro ima vojna. Работите ќе се расчистат. Ќе се видиме во некое друго време. Биди храбар. Биди ти храбар. Тебе ти е потребна храброст. Јас го направив мојот избор. Успехот на представата Диво месо е повод и за овој наш разговор со театарскиот критичар Александар Алексиев. Другар Алексиев, како го оценувате овој миг на драмската литература овде кај нас во Македонија во кој еве се појави текстот на Горан Стефановски Диво месо? Може би констатацијата што ќе ја изречам е престрога, меѓутоа сепак мислам дека нема да погрешам ако речам дека нашата драмска литература, погледната во целина, се уште за жал заостанува зад нашите други литературни родови, а во прв ред споредена со поезијата и со прозата. Зошто е тоа така, тоа е комплексно прашање. Еден од одговорите секако може да биде во тоа, дека се разбира оправдувачки одговор, дека драмата е еден од најсложените и најтешки литературни родови. Второ, дека презентирањето на драмското дело е поврзано со многу сложени други елементи, како што е
театарската изведба, а секако одредена лоша улога, по моје длабоко убедување, имаат и нашите театри, кои и покрај многуте ветувања, формални ветувања, сепак не го стимулираат домашниот драмски автор. При ова ќе подсетам на фактот дека драмата «Диво месо» од Горан Стефановски беше напишена по покана од драмскиот театар од Скопје. Се прашувам, ако драмскиот театар не покажеше оваква иницијатива, дали воопшто овој текст ќе беше напишен? Секако не би сакал да се наоѓам во ситуација да предвидувам, тој може би беше напишен еден ден, но секако не во периодот кога и беше создаден. Таква е, најопшто речено, ситуацијата со нашата драмска литература во моментот кога се појави «Диво месо» од Горан Стефановски. Но јас би сакал да подлечам посебно еден момент. Токму во оваква положба, секоја принова, вклучувајќи го и Горан Стефановски, нас само треба да не радува, и тоа во прв ред, зашто се работи за еден навистина талентиран драмски автор. Се јавува ли «Диво месо» како резултат на еден континуитет или сосем инцидентно? Јас сум длабок убеден дека не само појавата на «Диво месо», туку воопшто и појавата на Горан Стефановски како драмски автор не е случајна, туку извира од еден сепак создаден континуитет, и не само во годините по ослободувањето, туку и далеку пред нив. А ако се само малку, макар и најповршно, задлабочиме на текстовите на Горан Стефановски, и тоа во конкретниот случај на Јане Задругас и на «Диво месо», веднаш многу лесно можеме да уочиме дека се работи за еден култивиран драмски автор. Драмски автор кој не само што го познава нашето културно, во овој случај литературно, драмско наследство, туку кој има и пошироки познавања, кој, за наша среќа, знае мошне творечки да ги примени. Имајќи ги во предвид токму Јане Задругас и «Диво месо», се наметнува прашањето што е тоа современ драмски текст. Дали современ драмски текст е секој текст кој третира проблеми од ова наше секојдневие, или пак и секој текст создаден и напишан во ова наше денешно време? Јас под современ драмски текст подразбирам пред се еден современ израз, едно современо приоѓање кон проблемите, независно од тоа во кој период се случуваат тие. Само на тој начин авторот ќе биде современ и неговиот текст современ, ако има, ако успее да обезбеди, ако успее да вткае во своето дело еден современ приод кон настаните или проблемите што ги обработува. Па според тоа, иако «Диво месо» е лоцирано во периодот меѓу двете војни, и тоа како што на моје изненадување критиката постојано го подвлекува дека зборува за Дебар Мало, што јас воопшто не го сваќам, нели, факт е дека Дебар Малци учествуваат во најновата драма на Горан Стефановски. Но во секој случај, неговиот текст не само што го извишува Дебар Мало, не само што го извишува Скопје и надвишува Скопје, па јас би рекол и поширокиот наш национален регион, туку убавината на овој текст, длабочината на овој текст е во тоа што третира по-универзални, општочовечки проблеми, иако хероите кои го тоа искажуваат се Дебар Малци.
Во својство на театарски критичар, Иван Ивановски со години наназад ја следи манифестацијата Стерилно позорје. Тој годинава ја следеше ова југословенска театарска манифестација. Другар Ивановски, како го оценувате триумфот на Диво месо? Па да се говори за годинашново 25. Јубилејно Стерилно позорје, што се одржа под високото покровителство на писателот на Републиката Јосип Броз Тито, односно за успехот на драмскиот театар, значи да стане збор, како што и ви рековте, за еден навистина блескав триумф не само на ова куќа, на драмскиот театар, туку и на театарот во Македонија воопшто. Овој успех е дотолку поголем што е освоен во една навистина голема конкуренција, особено во надпреварот со словенечките театри, кои во овој миг имаат еден доминантен белег во нашето театарско живење, и затоа што сите награди се едногласни од страна на жири комисијата, на чие чело, како што ви е познато, се наоѓаше угледниот режисер Коста Спаич. Кога станува збор за овие признанија, изразени во една навистина импозантна бројка од 6 стерилни награди, кон кои се придружи уште една висока награда, како што е тоа наградата на тркалезната на маса на критиката и уште две други признанија, значи вкупно 9, треба да се каже уште и следново, а именно дека прв пат еден театар во историјата на Стерилното позорје освојува ваков голем број, еден импозантен број награди, вкупно 6, мислам на официјалните награди, и прв пат една представа, како што е тоа Диво месо, добива признанија за сите значени елементи што се очинуваат една сценска реализација, една представа. Тоа се текстот, тоа е режијата, тоа е глумата, тоа се уште и двете значени компоненти, сценографијата и костенографијата, и кон овие 5 елементи и награда за представа во целина. Сега би било интересно да ни опишете атмосферата во која што се играше и во која беше примена оваа представа. Па би рекол, атмосферата беше скоро величествена. Меѓутоа, пред да се обидам да ја доловам неа, мислам на атмосферата, јас би спомнал еден факт што е од превосходно значење, а тоа е дека во последниве 3 години, за разлика од порано, значително е зголемен интересот за представите од словенечкото и македонското јазично подрешје, што не беше случај леко порано, а тоа е постигнато благодарение пред се со извонредниот квалитет што доаѓа пред се од Словенија, а исто така во последно време леков и од нашава република. За самата атмосфера, мислам, и како резултат на тој квалитет изразен во последниве години, реков дека интересот од страна на публиката е скоро огромен, да не речем и скоро исто, ако не и повеќе, и за другите представи што доаѓаат од Српско-Хрватското подрачје. Тако беше случајот и со Диво месо. Мислам дека големата сала на Српското народно позориште, каде што до оваа година се одржува Југословенски театарски игри, бидејќи од идната година поминуваат во новата зграда на оваа позориште, што е веќе готова, беше премала да ги прими сите гледачи, а тоа е една огромна сала која мислам дека собира над 700 гледачи. Така што се случи за време на изведбата на Диво месо да има и публика од двете страни, што е навистина придонесе за една прекрасна атмосфера, за еден потик артистите да го дадат својот максимум како што и го дадоа. Значајно е тоа да се истакне дека представата извонредно комуницираше со публиката. Таа јазична, така наречена бариера, беше одстранета исклучиво со оној квалитет сценски, што се наметна особено во првиот дел, и тоа комуницирање траеше, се разбери во втори дел, поинтензивно беше во првиот дел, и за наше задоволство и за задоволство на целата публика имаше и аплаузи на отворена сцена, особено првиот дел. Тие аплаузи не беа малубројни, и јас некаде ги бројав, бидејќи како критичар. Па јас ги бројав едно 5 до 6 аплаузи на отворена сцена, од кои навистина громогласен беше аплаузот на завршната сцена во првиот дел. Не станува збор тука за куртуазен аплауз, станува збор за еден извонредно спонтан, искрен и долг аплауз. Тоа интересирање, тоа живо љубопитство за таа представа, тоа одушевување, би рекол, изразено страна на тој широк аудиториум гледачки, се пренесе и подосна на разговорите кои, затоа што тоа беше последна представа на крајот и затоа што мораше жирито да ја продолжи својата работа истата вечер, за да ги прогласи, да ги донесе решенијата, разговорот се одржа во фоајето веднаш, значи по представата, и тој интерес, велам, од представата се пренеси на самите разговори, се говореше скоро би рекол еуфорично, во со најголеми суперлативи, така што имаше и мислења дури, века, ако некогаш
жири комисијата има лесна работа, тоа е овој пат, бидејќи сите награди треба да одат на адреса на Драмскиот театар. Тоа како што видовте и како што слушнавте се случи. Овде во салонот на музеот на современата уметност во Париска 14 во Белград од 24 април до 20 мај излагаше академскиот сликар Родолјуб Анастасов од Скопје. Ова е прва самостојна изложба на Родолјуб Анастасов во Белград. Тој на белградската публика и се представи со 19 платна во масло и со 11 цртежи, работени во периодот од 1972 година до денеска. Тие имаат овој циклус на цртежи и платна, има заеднички наслов «Човек и простор». За оваа изложба ќе говори ликовниот критичар од Белград Душан Ѓокич. Музеја модерне уметности Београд у току е изложба Родолјуба Анастасова. Во салонот на Музеот на современата уметност во Белград е отворена изложбата на Родолјуб Анастасов, истакнат македонски ликовен творец од Скопје. Во оваа прилика, Анастасов ни прикажува неколку своји фази од последните 5-6 години, каде покажа еден свој однос колку кон нашето современо сликарство, толку кон известна европска и светска нова традиција. Всушност, се работи за едно посебно сликарство, што припаѓа на новите тенденции во фигуративната уметност, која не се подпира само на наследството, туку и на она што е составен дел на техничките достигнувања на овој век, значи на оние медиуми кои се длабоко присутни во стварноста, како што се фотографијата, филмот, телевизијата и друго. Присутни у современој стварности, као што су фотографија, филм, телевизија и друго. Рада на Анастасова е утолико занимљив, затоа што е он као уметник до сада прошао... Работата на Анастасов е дотолку занимлива, затоа што тој како уметник минал доста фази, што ги карактеризираат современите движења. Тргна од енформелот на почетокот од студиите, за подоцна да мине низ одредени фази на асоциативната абстракција и повторно да му се врати на фигуративното на посебен начин. Во тоа и карактеристиката на неговото сегашно творење. Тој не работи техницистички студено, како многу мина хиперреалисти, како многу негови колеги, да го спомнеме само Кановици од европските мајстори, уште некои уметници, како што е шпанскиот уметник Геновез, кој му е многу близок по користењето на мотивите. Меѓутоа, кај Анастасов, тој мотив не е во служба на некоја актуелна работа која е настан во современиот свет за ужасот и насилството. Ствари кои е догаѓање во современом свету, оно не приказува ужас и насилје, оно приказува еден релативно мирен свет, дае га контемплативен начином. Неговите слики прикажуваат релативно мирен свет. Тој сето тоа го дава на контемплативен начин, со крајно рафинирана сликарска култура, која на сето тоа му донесува една димензија која на некој начин, како да сака да излезе, надвор од тие технички рамки, кои токму таа фотореалистичка уметност си ги наметна себе си. Значи, независно од тоа што тој ги користи сите елементи на еден современ начин, исто така со својата работа докажува една длабоко врежена свест за вредноста на традициите во ова време, за вистинската улога на сликарството во своето време. Правој улози сликарства во своме време. На тој начин он е истовремено и тумач свог времена, али на тој начин тој е истовремено толкувач на своето време и преносник на одредена традиција, како и преносник на одредени суштински квалитети на едно поднебје. Во оваа прилика треба да се истакне дека тоа е автентично македонско поднебје и неслучајно неговото сликарство во основа се врзува за проблемите на просторот и светлината, а особено е нагласена светлината, која ја дава оптимистички, доста воздржано, но полна со некое човечко соучувство, со една треперлива динамика, која исто така сугерира некоја надеж дека ова сликарство со време ќе стане се побогато и поразновидно.
isto tako daje neku nadu da će ovo slikarstvo biti vremenom sve bogatije i sve raznovrsnije. Ovo će biti najjasnije ako uzmemo dva primjera iz sadašnjih faza Anastasova. Ova će biti najjasno ako zememe dva primjera vosegašnata faza na Anastasov, vo kojoj toj dosta se vrzuva na unije fenomeni koji se prisutni vo modernata fotografija kada postoji razlika među kusata i dolgata ekspozicija. Во случајот на долгата експозиција, имаме нагласено чувство на текот на времето, додека во кусата експозиција, особено ако таа е дадена со голема дистанца, имаме поглед во простор кој пружа неограничени можности збеднувања и настани и фаќање на тој простор. Исто така поглед из ателија. Исто така, поглед од ателијето во кој уметникот работи, низ жалузината која пропушта едно одредено количество светлина, се открива една игра на светлина и сенки, која му допушта на уметникот и спекулативно да се занимава на еден посебен начин, така што тој сликата ја организира од една страна како абстрактна слика, а од друга страна како еден поглед на свет кој е длабоко, екзистенцијално втемелен и кој всушност го одредува и местото на уметникот во времето и неговата позиција во момент од кога работи и му допушта да развива една своја мисла и за просторот и за времето и во исто време му овозможува да најде координати во тој свет во кој се движи и во кој работи.